Од вчера и официјално започна предизборната политичка кампања за парламентарните избори кои треба да се одржат на 15 јули. Преку кратка анкета ги прашавме граѓаните што очекуваат да понудат партиите во нивните програми во текот на оваа кампања. Што очекувате политичките партии да понудат во оваа изборна кампања? А, ништо од политика и од политички партии ја ништо не очекувам. Ништо не очекувате? Да видам прво, па ќе видиме. А иначе дека очекувам, немам очекувања. Само чекам да ме изненадат сите партии. Еднаш после 30 години избори. Сепак нешто очекувате? Да, очекувам да ме изненадат со нешто добро. Најдобро економија. Да не се бафтаат со национализам, политики и тоа. Што очекувате политичките партии? Дур не ја видам програмата, да ви кажам искрено, ништо не очекувам. Кога ќе ги видам програмите, да видам што нудат они, што ние баравме, пошто ние сме и здружение. Така. Има, јас сум претседател на здружение. И се скараве со сите политички партии. И со сите сме скарани. Власти. И сега чекаме програмата да видиме кој ќе понуди најдобра програма, за того ќе гласаме. Ништо не очекувам. Чекам да помине корона. Ништо паметно. Свако све ќе те нуди, ама ништо паметно нема да буде. Обеќање, лудом радовање, вака. Само да не се плюкат. Да има фер, да има една коректност, оти доста ни е од Дали сте задоволни од тоа, еве, вчера започна кампањата, што понудија во првиот ден, како започна? Не сум задоволен. Македонија уште 90-та година ми личеше едно дрво кое е погрешно посадено. Значи, не од стручнак, не, го посадил некој стоматолог, го посадил некој правник, не го посадил агроном како мене. Ако го посадеше, ќе имаше плодови. 30 години немаме плодови. И од едните и од другите. Значи, треба една стратегија. Стратегија која, на пример, да има заедно разбирање, како во Америка, како во Германија, ЦДУ и социјалистите имаат едно разбирање. Дури заедничка и влада прават. Значи, да нема опструкции. И кога ќе зборува, ги гледам на Само вистина, да се сочека со аргументација, а не упаѓање. Тоа е некултурно, тоа е за мене нешто, како да ви кажам, абе, ние треба ние да одиме во Европа, вака во Европа, со оваа култура. Јас, за мене нонсенс. Па да ви кажам, ништо не очекувам. Не, ништо, јас сум тотално разочарана, така да. Политика не. Очекувате политичките партии да понудат во оваа предизборна кампања? Па што очекуваме? Секој си кажуе по свое. Овие што беа 3,5 години, многу ветива, ништо не остварива. Така да сега, не. Дали сте задоволни од тоа како започна? Еве, вчера беше првиот ден од кампањата. Па добро, вчера уште така не е точка на вриење, што викаат, почетокот добро е, се придржаваат на фер. Така да, уште не се напаѓаат, али како ќе иде понатаму, ќе види се пожестоко и жестоко.